Што има во водата? Кога е поважно дали тече профитот отколку реките и дали е полна касата отколку езерата, потребно е граѓаните активно да се вклучат во заштитата на водите. Не може да се очекува само државата да се грижи. Таа често нема доволно луѓе, пари, возила, инструменти, ресурси. Затоа постои граѓански мониторинг за одговорно управување со водите. Граѓани, активисти, организации, ученици, новинари и други можат редовно да ги следат водите во својата средина. Да ги бележат нивото, бојата, заматеноста, хемискиот состав, присуството на растенија и животни. Добар дел од мониторингот може да се прави со едноставни инструменти што ги имаме дома. Има неколку чекори. Се одлучува што ќе се мери, се наоѓаат локации, се обезбедуваат инструменти и се почнува. Зошто се прави ова? Ако водите се чисти, се следи дали ќе останат такви. Ако има нови градби или фабрики, дали ќе се појави загадување. Ако има нова брана, колку ќе падне нивото. Ако се решава стар индустријски проблем, дали се подобрува состојбата. Што се прави со резултатите? Се носат во институциите. За водите се одговорни најмалку 3 министерства, 2 управи, 1 инспекторат, 2 државни компании, 2 специјални институции, општините и многу други. Звучи комплицирано, но за секој проблем има некој што е одговорен. Граѓанскиот мониторинг не служи за граѓаните да бидат противник на државата, туку за да обезбедат податоци. Кога ќе имаат податоци, институциите ќе знаат точно какви одлуки да донесат. Но ќе знаат и граѓаните и ќе бараат вистински решенија. Ако наидат на затворени врати, ќе алармираат јавноста, експертите, медиумите, меѓународните организации. Тешко некој ќе ги пренесе жедни преку вода.